За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите крем чорба од печурки. Буковките ги сечкаме на парчиња. Главицата кромит покрупно ја сечкаме. Шампиньоните ги сечкаме на парчиња. Потоа на коцки ги сечкаме компирите. Во тенџере на оган со загреан путер го пржиме исечканиот кромит. Во тенџере на оган со зовриена вода ја ставаме коцката за да свариме супа. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги додаваме парчињата шампиньони, буковка и компири. Потоа во тенџерето ги додаваме чилито, тимијанот и ловоровиот лист. Промешуваме. Во тенџерето ја налеваме супата и ја додаваме неутралната паблака. Промешуваме. Покриваме со капак и оставаме содржината да се вари 30 минути. Го тргаме тенџерето од оган. Со миксер ја миксаме содржината во тенџерето. Со црпалка крем чорбата од печурки ја претураме во чорбалак. Украсуваме со гранчиња француски макдонос и попрскуваме со маслиново масло. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!